Министерот за здравство Фатмир Меджити не би се лекувал во Штипската болница од условите ги смета за катастрофални. При денешната посета на болницата Меджити посочи дека условите не се погодни ниту за здравствените работници, ниту за пациентите и затоа потребно е што побрзо да се заврши новата клиничка болница, која источниот регион ја чека долго време. Со мене во Министерство за здравство и со мојот тим се залагаме што побрзо ова болница што ја гледаме тука од моја лева страна сега, значи што побрзо да се заврши со цела со сета цел за овие пациенти што гравитираат во овој регион, во Источна Македонија, ова е многу битна болница, тука имаме добри кадри, здравствени работници и лекари, и сестри и се, значи и тие не заслужуваат, ја денеска ги видов просторите, ја сум бил и тука порано како лекар, сум ја посетил болницата, ова на вистина не личи на ништо на 21 век и ќе ние ќе направиме напори што побрзо болницата новата да се заврши и здравствените работници да имат подобри услови за работа и пациентите со сета цел да добиват подобри здравствени услови. Меджити вели дека за еден месец требаше да присуствува на отворање на болницата, но зошто тоа нема да се случи, не може да каже за овие два месеца колку што е министер. Посочува дека нема да се жали на она што било минато, туку со тимот ќе работи болницата да биде завршена и порано од рокот, кој што е до 2026 година. На почетокот на годинава од Министерството за здравство посочија дека се предвидени речиси 160 милиони динари за продолжување на проектот за оваа година, од кој дел се од буџетот на Министерството, а друг дел ќе бидат позајмени. Болница Штип се обезбедени, се во буџетот, има некои други проблеми законски, ќе ги решиме со фирмата, а мислам до 2026, еве нема да кажам за 2026, ама да ја градиме, ја мислам дека ако овие денови, значи, одлучиме како понатамо да одиме, ја мислам дека и многу побрзо ќе биде пуштена во потреба. Во меѓувреме, околу 200.000 граѓани од истокот, нова клиничка болница по модерни стандарди чекаат веќе 7 година поред. Грчки Интракат и Штипски бетон направиа вонсудски договор, во кој Штипски бетон се откажа од каматите и прифати долгот да се исплаќа на рати, но и покрај решавањето на ваквите пречки, изградбата на болницата е само 40%.